Добро, јас сум Добрица Петровска од Скопје. Со ВИВАТАП се запознав, значи, 2007 година, на 9 февруари, сосема случајно, ми дадоа да пробам да пијам вода. Ми испив три чаши, претходно имав така некој, бидејќи имав проблеми со бубрезите, значи, се будев со болка во бубрезите и во тој момент кога ги испив така, лесно ги испив сите три чаши вода и брзо, што во спротивно не би можел човек да испие, сметам, обична вода така. Брзо потоа почувствував олеснување. Од тогаш па навака, значи 10 февруари 2007 година, па до ден денес, јас и моето потесно семејство и моите пријатели, значи, го користат ВИВАТАПот, се конзумира, и на здравствено поле кај мене има навистина многу подобрувања во поглед на, нели, имав проблеми, уште ќе кажам, покрај, нели, проблеми со бубрезите, имав исто некој дисбаланс на хормони, па така и тоа ми правеше уште еден друг проблем, па постојано бев на хормонска терапија, така да од тогаш па навака јас тие проблеми ги немам и онака повеќе енергија имам. Инаку исто така и моите пријатели, поблиски, семејството, навистина убаво се чувствуваат и сите имаат пофални зборови за ВИВАТАП.